Светскиот ден на книгата 23 април ќе биде одбележан со најразлични активности во сите општини од североисточниот регион кои ќе се одржат ден претходно на 22 во петок. Во просториите на музеј на град Кратово ќе биде промовирана книгата Заемна и небеска екстаза, светска љубовна поезија и сликарство која ја подготвија Евтим Клетников и Климе Коробар. Истата представува антологиски избор на поезијата на Соломон, Лермонтов, Хајне, Блок, Верлен, Лорка, Кович, Ацо Шопов и Анте Поповски. За секоја песна одделно свој уметнички дела подготвија современите македонски уметници Васко Ташковски, Владимир Георгиевски, Павле Кузмановски, Ниче Василев, Симон Шемов, Доне Милјановски, Решат Ахмети, Петар Попчев и многу други. Книгата е во издание на Асоциацијата за икони и Општина Центар Скопје, а промотори се Евтим Клетников и Климе Коробар. Наратор ќе биде актерот Страшко Милушевски од Штипскиот театар. Промоцијата ќе се одржи во 12 часот и 30 минути. Активности по повод одбележувањето на денот на книгата спроведува и градската библиотека Открива Паланка Кочо Рацин, која функционира во рамки на Националната установа Центар за култура Крива Паланка. На 22 април во петок од 9 часот изутрина ќе започне саемот на издавачката Куќа Мартина, кој ќе биде еднодневен и ќе трае до крајот на работното време на библиотеката 16 часот и 30 минути. Литературниот клуб Калемпак, кој работи во склоп на библиотеката, традиционално со двајца учесници свои членови се представи на фестивалот за детска песна Пролет смеја љубов во Свети Николе.